Драги гледачи на регионалната О2 телевизија, ова е уште едно издание на емисијата Спортисимо. Во нашето студио имаме еден гостин кој животот го има посветено на спортот. Наш драг гостин е денеска тренер на ракометниот клуб Охрид Горан Андоновски. Горан, добре ни дојде во студиото на регионалната О2 телевизија. Благодарам на поканата и секогаш ми е чест да учествувам во емисиите на вашата телевизија. Горан, како за почеток на оваа емисија, сакам да започнеме со почетоците твој во ракометниот спорт. Како Горан започна приказната со ракометот? Па јас мислам дека од кога сум роден со топка, бар такви впечатоци имам, пошто од мали години сум со мојот покоен татко Крстијан Доновски, кој беше и селектор репрезентација на Македонија на времето и водеше младински категории на Југославија. Од дете нонстоп патував со екипите кои ги водеше тогаш и нонстоп бев со играчите, гледав надпревари. Многу мал се запознав со ракометната топка и многу мал почнав да тренирам ракомет, можда на 5-6 години почнав да тренирам ракомет. Почетоците ми беа нормално во Охрид, тогаш во екипата на ЕМО, електромонтажа. Имаше две екипи на ЕМО, прва и втора екипа. Започнав во втората екипа. Прво тимец станав на 14 години. Продолжив во Охрид до завршување на средната школа. Значи тука се усовршував како играч на ЕМО Охрид. Прв пат заиграв за репрезентација на Македонија, младинска. Потоа, после отслужувањето на војниот рок, имав понуди да потпишам за Металопластика во Шабац, имав понуди за потпишам за Пелистер, за Вардар. Меѓутоа го одбрав Вардар ради факултетот и во Вардар поминав 9 години од мојата спортска кариера. Горан, во тоа време, ако добро се сеќавам, тренинзите и исто така и надпреварите се играа на малиот полигон. Дали имавте во зимските услови да играте некаде внатре, во сала? Тогаш не постојаа спортски сали, значи и припремите и надпреварите се играа надвор на спортскиот полигон, кој сега за жал е запустен, знаеме сите како е. Значи немаше, се играше и кој имаше дожд, значи нормално се шутираа така наречена популарна жабица. Значи паѓавме на асфалт и уште сме живи и здрави сите играчи кои игравме во тоа време. Сега новиве спортисти, младиве се малце понежни, бараат услови, кој ќе се припреми, малку му е тешко надвор, студело, ладно било, па врнело дожд. Меѓутоа тоа кај мене не поминува, пошто знам дека само може да бидат поздрави на тие припреми и пој ќе ја добиеме, него ќе се добри услови за работа. Горан, на која позиција играше? Јас играв на позиција на среден бек, а исто во репрезентацијата на Македонија најмногу во одбрана на позиција на халф, каде бев неприкосновен во моето време. Како се одвиваше таа спортска кариера на Горан? Започнавте во ЕМО Охрид, рековме. Каде после се виде Горан? Каде беше следната дестинација на Горан? Па секако јас освоив неколку шампионски титули со Вардар Ватостална, тогаш се викаше клубот. Исто така 2 години настапував и за РК Пелистер од Битола. 2 години во Тутунски комбинат. Скоро 4 години во Преспа Јафа Промет. Ако не знаат љубителите на спортот во Охрид, Преспа Јафа Промет е првата екипа од Република Македонија која се надпреваруваше во групната фаза на Лига шампиони. Значи тогаш беа под нас и Вардар и Пелистер и Металург беше една просечна малска екипа, меѓутоа финансиите си остварија своето. Значи пак ќе повторам, Преспа Јафа Промет беше прва екипа од Македонија која учествуваше во Лига шампиони. Дали се сеќавате во кој период игравте во Преспа? Преспа мислам негде околу 2000-та, 2002 така. Какви беа условите тогаш во тоа време баш во Преспа? Започнавме од тука? Па веќе во тоа време почна, тогаш имавме веќе прво учество на Европско првенство во Италија, каде бев исто, морам да кажам, учесник на првото Европско првенство кое нашата репрезентација го избори во Италија и првото светско кој го избори во Египет. Значи почна веќе тоа се ствараат услови за работа и во нашава држава. Вардар имаше добри услови, Преспа Ресен имаше едни феноменални услови, потполно професионално. Почна и затоа и репрезентацијата да се спојки екипи во Македонија добија такви добри услови, влегоа финансии во ракометот и од тогаш би рекол почетоците
на овие учества на нашата репрезентација на европски и светски првенства. Македонскиот народ многу го сака ракометот. Мислам дека и ние на времето и се играчите му пружаат тоа задоволство да учествуваат на европски и светски првенства. Една држава со 1,5-2 граѓани е скоро е редовен учесник на европски и светски првенства и тоа мора да го поздравиме и мора да го поддржиме. Горан, дали можеме тогашен Вардар ватростално да го споредиме со сегашен Вардар? Сега имаме и многу трансфери, многу странски играчи. Вардар е капитално многу голем клуб моментално во Македонија. Не само Македонија. Вардар по финансии е најскапите клубови во Европа. Гледате дека е голман од Барселона, најдобар во светот, Штербик потпиша за Вардар. Шпански играчи доаѓаат во Вардар. За не заборуваме и за женската екипа на Вардар. Многу се вложува, премногу капитал е влезен таму и нормално е да има ваков успех. Во други држави концептот на Вардар е државен. На Белорусија Мешков Брест исто прави таков еден концепт на една добра екипа. Значи, која представува не само клубот Вардар или Мешков Брест, него и државата Македонија. Јас и така го гледам и денешен Вардар. Тој е далеку, на времето беа повеќе македонски играчи во Вардар и нормално не игравме во Лига Шампиони. Пак ќе речам единствена екипа која со одовдешен капитал играше во Лига Шампиони е Јаф. Преспа Јаф од Ресен, да. Со кого се надправувавте? Можете да се сетите? Па бевме во група баш со Веспрем, кој сите го знаеме денеска, и Зубри Брест од Чешка и Лемго од Германија. Значи таква група имавме и бевме трето место. Под нас беа Честите, пред нас беа Веспрем без пораз и Лемго. Лемго успеавме да го увијаме во Ресен. Така да тие се едни драги сеќавања, сигурно дека многу тогаш и охриѓани, јас знам дека цели автобуси од Охрид тргнуваа во Ресен да ги гледаат надпреварите на Преспа на Лига Шампиони. Кажете ми, во тоа време, поминати се 15 години, какви домајкини беа кога ќе патувавте, да речеме, во Веспрем, во Лемго? Дали во тоа време ги имаат и тогаш ги имаат тие услови за работа, тие Баш тоа би сакал да го кажам, дека ние во зимски услови во нашите сахали во тоа време беше незамисливо да имаме грејање. Па и денеска единствено што се нон-стоп што загреваат халите се под Вардар, што се Кале и Јане Сандански и Металург што загрева салата. Кај нас ево во Охрид почнаа за надпревари веќе да загреваат салата, што е добро. Тогаш ние немавме такви услови. Ние бевме престрекни што имаме само спортска хала што затворена што можеме да тренираме. Така да кога отидовме да играме реваншот со Лемго во Германија, можда во салата сред зима беше 30 степени. Ние се буквално се угушивме и тие витамините што ни ги дадоа, што е нормално да се напиеш една чаша, ние ги испивме ни дадоа за 3 тренинзи, ние ги испивме за еден тренинг. Така да можеме да споредите какви беа условите. Значи не можевме да се снајдеме во тие услови во Германија. Сигурно дека уште тогаш има одлични услови, уште тогаш затоа да ти напредува во овие западни земји, затоа е поголем напредокот. Ево Вардар има веќе тие услови и веќе се осеќа дека е конкурентен. На граница на Final Four сме веќе неколку години. Се надевам дека ова година ќе успееме да стигнеме до Final Four. Горан, како играч направивме мал вовед каде играше Горан и како што беше пресудно за Горан да се префали на другата страна, на тренерската кариера? Па, пак како што кажав на почетокот, значи од роден сум со топка и тоа е болест, тоа е исто како некој вирус, па не можеш да го исфрлиш вирусот. Така да јас и да не сум тренер и да не тренирам некоја екипа, јас ќе трчам по Крезево, ќе до Горица, ќе одам и на минус и на плюс, така да мора да излезе таа енергијата од мене. Кој ќе има ракомет кај мене дома е мртва тишина, значи само јас не сакам да гледам ни со колеги, пошто така сум доста емотивен, можда некој ќе го изнервира, можда не. Така да тоа е единствената причина. Ракометот ми е во крвта и така ќе остане. Ево, тоа го пренесувам и на мојот син кој игра во пионерската екипа на Охрид. Гледам дека и тој е желен за ракомет и среќен сум што не само син ми, што среќен сум што голем број дечиња од Охрид почнаа да тренираат во нашите школи. Тоа ми беше основна цел кога се вратија во Охрид и основна цел ето на охриѓане спортиста да успеам голем број деца и трнам од компјутерите, од нивните таму игри на компјутери и да играат ракомет и да тренираат ракомет. Не може тите да се врвни. Меѓутоа, ние во нашите школи имаме минимум 100 дечиња од пионери до кадети, до младинци, така да се надевам дека ево веќе 4-5 години работиме со сите категории и дека секоја година воведуваме по некој играч од Охрид
повеќе во нашата прва екипа. Основна цел и на оваа емисија спортска е да се оттернат младите од некои други работи, нели? Подобро да ги насочиме преку разговор, преку учење, да се занимаваат со спорт, а не само со компјутери како што спомнавте или со некои други зла што денешнината не ги носите. Зборот ми беше од ракометар, дали полагавте сигурно некои тестови, има некои модули за да станете тренер? Не може аз да бидам тренер. Значи, досега исто така вложувам во мојата иднина, значи 2 години веќе магистрирам, имам уште 1 година и со лиценцата што ќе ја добијам, ќе можам да бидам тренер во било кој клуб во Европа. Така ми остана уште 1 година и тоа ќе го завршам чисто ради мене. Така се осеќам дека го можам, дека го сакам и жалосно било да не го завршам. Значи имам уште 1 година и со лиценцата која од ЕХФ, значи интернационална, ќе можам да бидам тренер во сите екипи во Европа, во било која. Исто така да кажам за младите нешто, на пример јас завршив технолошко-металуршки факултет во Скопје, иначе сега моментално сум директор на производство технолог во АД Жито Леп. Значи нема врска школата со ракометот. Ево ќе ви кажам пример. Во Вардар имав 3 тренинзи денот, значи сабајле имав тренинг, трчав на факултет, на вежби, на предавања, се враќав, учев, поручекта пак имав тренинг. Значи нема некој кој ќе каже дека презафатен сум јас со работа, било која работа и не можам да тренирам или не можам дома врски да извршам. Тоа е, ево ви кажам, чиста лага. Значи покрај толку предавања и вежби успеав додам и на 2-3 тренинзи, кој ќе одев на припреми, сите играа карти и марти, јас се занимавав со книгата. И успеав да завршам. Значи спортот и на родителите му кажувам дека има некои родители на деца кои се талентирани не само за ракомет, и за фудбал, и за кошарка, му забрануваат спорт само ради тоа демек помалку време имале за учење. Тоа е ноторна лага. Ве уверувам, оставете ги деца да тренираат, а учењето си е нешто посебно што секако треба. Спортот само ќе му помогне на детето во школувањето, а нема да му одмогне. Рековме дека може да се занимава дете со спорт од 5-6 години. А која е таа старосна граница која може да се направи некој ракометар? На колку години може максимум за да игра ракомет се уште? Дали има некоја таква граница? Сигурно зависи од спортистот, од спортистата, не е битно кој спорт е, како се придржава спортски дух, како спортски живот секако, на пример премногу алкохол, ноќни сати секако дека делуваат да ја скратуваат спортска кариера. Меѓутоа, за да не дојде до повреди, пошто ракометот е реално многу груб спорт и тежок спорт со многу дуели, многу физички дуели, така да дојде до трошење на тетиви, мускули, колена. Максимум за ракомет да биде врвен максимум е 35-36 години, ама да живи спортски, како што кажав, се натака е веќе опасно за спортистата, не разборувам за голмани, правам за тие што се на терен, бидејќи може да дојде некој повреди до кој во текот на животот ќе си има човекот мака и натака. Јас прекинав на 35 години, тотално здрав и може да играм уште 2-3 години, ево бев во Охрид баш, ама се гледав дека веќе треба да се препушти место на младите и да запловиме во други води, тренерски, професионални и така натаму. Имаше мала пауза, нели, Охрид неколку години немаше ракомет. Како се случи да Охрид пак се врати во ракометот? Охрид немаше 7 години ракомет. Јас бев во првата, се викаше екипата Климент Охридски, кој успеавме да влеземе во Суперлига и бевме горе на табелата, меѓутоа финансиите го сторија своето и потоа 6-7 години немавме ракомет. Али тоа беше Климент Охридски, траеше краток период, 2-3 години и не беше направена основа на екипа да продолжи да постои клубот. Овај пат, да не повториме истата грешка, значи 2011 година ми пристапија Кирил Песаков и Јатанас Попстефанија, значи јас си трчкав, како што си трчкав покрај мостот, чисто така за здравје, и ми рекоа да ни помогнеш, како да ви помогнам, ќе играме ракомет. Како ќе играте ракомет, кој ќе играме ракомет, ние ќе играме ракомет. Викам, кај ќе играте ви ракомет, нема да играм 10 години ракомет. Не, ќе играме ракомет, да ни помоги за вас. Реков, нема проблем, и за градов нема проблем. Значи, чисто аматерски екипата почна. Значи, ги собравме сите играчи кои постојат од Охрид, што некој пат играле и можда и не играле ракомет, не е битно, се собравме и за дивно чудо 2 години бевме на праг на влез во Суперлига со таква екипа, значи се играше со срце. Меѓутоа, дојде период да ни се понуди 2013 година да играме Суперлига. Дали тука имаше, извини што те прекинувам, дали се смена нешто во клубот или си остана истиот клуб Охрид
Охрид па сега се препре во 2000. Единствено ние баравме спонзор, значи приватни спонзори воопшто не прифаќа, а ни се понуди да играме Суперлига. И таа понуда одовме, баравме помош од општина. Охрид дали ќе не прифати спонзориране ко општина да играме Суперлига. Општината со две раце не прифати, не спонзорира ево веќе 4 години. Приватните бизнисмени мислам дека сега ќе се веќе е време да помогнат на спортот, не само на ракометот. Не е само ракометот во Охрид. Нека помогнат и во кошарка и никаде ги нема. Пак ќе речам никаде ги нема. Ние сме оваа година пак горе во Суперлигата, ќе играме плейоф, меѓутоа немаме никаква помош од приватниот сектор. Ево ги повикувам. Сега има и некоја промена на законот, јас тука не навлегувам. Може да се најдат. Пак ќе речам, не само ракометот, нека одат напред и другите спортови во градов. Сите ќе биде пресрекни нашите деца во било кој спорт да се вклучени. Се надевам дека со променокот за законот од 1.1.2017 приватните бизнисмени ќе се најдат и ќе го поможат спортот во градот. Рековте, значи голема е благодарноста до општинава што сепак ви излегла во пресред за да можеме да се надправуруваме во Суперлигата. Ево веќе 4 години се наш главен спонзор, а ние му враќаме со резултати, не само на првата екипа. Многу, како да видел, душмани, луѓе што ги му пречи успех на некој спорт и на било што во градот, секаде го има тоа. Зборуваат години дека ние со странски играчи, со неиграчи од кај нас, неохриѓани, сме постигнали успех. Не сакам да зборувам за Вардар Металург дека немаат скоро ниедни од нивни. Не сакам тука, не сакам да навлегувам. Али ние веќе 4 години во РК имаме 3 школи. Имаме 2 пионерски и кадетски. Значи, имаме веќе играч еден кој излезе од Охрид Тасевски, кој иде во Пелисте и е на врата на презентација. Во нашата екипа има стално 3 играчи кои се во прва екипа и кои играат, а ова година се вклучи 2 пионери во прва екипа. 2 пионери во прва екипа. И уште едно ќе кажам, нашата пионерска екипа ова година е на прво место во нашата група и веројатно ќе игра Final Four. Оставете ги децата и луѓето во клубот да работат. Без големи финансии, повеќе со срце, во клубот се вклучени многу малку луѓе и многу малку луѓе на платен список што го работат ова. И оставете ги да работат, пратете ги надпреварите, немој да зборувате без везе и без аргументи. Дојдете, гледајте ги утакмиците на нашата пионерска екипа и уверете се дали во Охрид се работи или не се работи. А Охрид минатата година ние бевме прежалени после минатата година дека ќе се распаднеме. Значи ова година имаме дупло помалу странци од лани. Лани имавме 6, ова година само 3. Не ја зедоа цела екипа, мислам не можеме ние ги задржиме играчите, од Охрид се пробија играчите, клубовите други му дадоа многу повеќе пари во другите клубови, финанси и сите ни заминаа. Кој во Италија, кој во Грција, кој во Металург, кој во Пелистер и останавме без 9-10 играчи во текот на летото. Многу ни предвидуваа крах, меѓутоа ние се снајдовме, со многу помалу финансии од лани направивме на екипа која не само равноправно него ги изненади не само Охрид, него и Ракометна федерација на Македонија и успеавме, за сега сме втори, прво коло играме со Пелистер дома, ако го добијаме и први ке сме на табелата, али ние не се занесуваме да сме први или да сме шампиони на Македонија, пошто немаме и снага, ни ростер, ни финансии да се држиме со такви екипи. Меѓутоа се надевам дека ќе ни поможат, пак ќе повторам, приватниците, ќе ни поможат да земе уште еден играч, два да се појачаме, да гледаме надпревари феноменални, во Охрид се гледа 100 години такви надпревари, како лани што се гледа со Металург, со Вардар, значи 2 пати ни беше Вардар гостин во Охрид и за купот и првенството, каде пруживме одличен отпор. Металург не победи во последните секунди разлика. Ако тоа не е доволно од нас, јас не знам што е. Покрај тоа, пак ќе речам, во Охрид, било каде, и во милионски град, нека е Милано или кој било, не може да се родат 12 играчи со 2 метра висина, предиспозиции за ракомет, леваци, дешњаци, ако сакаме да гледаме врвен спорт. Добро е да има првата постава 3, 4, максимум 5 играчи од Охрид, а мора 20-тројца да земе носители кои го нема тие предиспозиции за ракомет во градот. Значи не може да ние 7 играчи да играат од Охрид, ако сакаме квалитетен. Ако сакаме да гледаме спорт во прва лига, така да тавориме за опстанок, не е проблем тоа. Зависи од управата, од буџетот, што сака. Па и една Барселона има странци. И Пари Сен-Жермен, еден од најдобрите клубови, се полни со странци. Значи, тенденцијата на спортот моментално носи да и странците работат на страна. Па ево гледате дека лани имавме 6, годинава намаливме 3. До година ни е план 20.
па потоа ќе видиме. Не се знае, кешки да функционираме како што функционираме. Пак ќе речам, не работиме ни со ракометна федерација, ни со судиска федерација на Македонија. Чисто излегуваме на терен, играме, ги браниме боите на клубот и секој играч и да е од Ангола и од Кина, кој ќе дојде во Охрид ги брани боите на градот Охрид и го представува градот Охрид. Тоа на сите да ни јасно. Во ланска година купот на Македонија се организираше во Охрид. Тука рамо до рамо се носевте и со Вардар и со Металург. Какви се очекувањата за оваа година? Па немаме никаков притисок, ние сме пресекни на ова место каде што сме сега. Ние веќе 4 кола пред завршеток на првенството го имаме 99% обезбедено плейофот повторно. Повторно гости ќе ни бидат скапи екипи во Охрид. Вардар е на како да играме со Барселона, исто е во рамки на фудбал. Металург исто така доста владува. Еврофарм работник вложува многу тroduplo повеќе од нас. Значи имате на одлична квалитетна екипа и уште ќе се појачуваат сигурно. Во Пелистер многу е вложено, исто ќе се појачува многу зимава и ние и уште една екипа ќе биде во плейоф. Ние ќе уживаме во надпреварите напред и се надевам дека ќе ужива и охридската публика. Спомнавте Еврофарм работник, една нова екипа во ракометниот спорт. Штото го се оформи, игравте два надпревари со нив, но некако ви се измакнаа и двата надпревари, можам да речам, затоа што во Охрид надпреварот го гледавме, салата беше полна, можам да забележам, но дали охридската публика треба да дојде на надпревар само за Еврофарм работник? Треба да дојде со Металург, втора екипа, треба да дојде со Борец, нели? Добро е вие тоа што го кажавме, мислам дека и премногу е размазивме охридската публика. Таа гледа кој ќе дојде сега Вардар, Металург, ќе се наполни Пелистер, ќе се наполни сада да ги гледаат Вардар, Металург, Пелистер. Тоа е штета, се надевам дека тоа ќе се промени напролет. Надпреварите наши во гости ги гледавме сите и коментарите. Значи, дечките изгинаа на терен на гостинските надпревари, исто и дома. Единствените порази од Еврофарм се по еден разлика во последните секунди, така да можевме да бидеме победници, меѓутоа тоа е спортот. Некогаш губиш, некогаш добиваш и тоа е тоа. Се надевам дека напролет сакале некиле. Јас сум среќен кој охриѓанец, што не можат сите охриѓани да платат превоз до Скопје, да платат скапа карта од 50 евра за да го гледат Вардар, Лига шампиони. Вака Вардар втора година со ред успеваме да го донесеме во Охрид. Видовте дека во Охрид гостува со комплетна екипа, игра и се држиме под 10 разлика, дури за купот 50 минути бевме на 3 разлика до Вардар, што е незамисливо. И пак ќе речам, пресреќен сум со повторно Вардар ќе го донесеме, како и Металург во Охрид, Пелистер, Еврофарм. И во Охрид ќе се гледа европски ракомет. И покрај тоа што не се надпреваривме во Европа, во Охрид сепак се игра европски ракомет. Две екипи ќе играат во Лига шампиони, ќе играат, ќе гостуваат во Охрид. Пелистер оваа година успеа да игра во Европа, зошто не успеавме ние? Пелистер отиде на нашето место. Да. Единствено финансии. Никој не помагаше, немавме доволно финансии да играме Европа. Сигурно огромна желба беше моја, јас во знак на револт ради тоа едно време поднесов и оставка, меѓутоа се повлеков, бидејќи видов дека единствена причина се финансиите, не може да се обезбедат, бидејќи општината е оставена сама и тоа е тоа. За Европа треба сигурно гостува. Ево гледате дека сега и Пелистер и покрај тоа со Спортинг сега слушам дека двете надпревари ќе игра во Португалија. Во Португалија, да. Така гледате дека и покрај тоа што вложија тие во 400.000 евра во екипата, нема да гостуваат ради финансиски причини. Дали може би оваа година, во 2017 година, ќе се видиме како клуб во Европа? Па и оваа година 5 екипи од 6 што се пласираат во плейофот, како бидејќи рейтингот на Македонија е голем во европски рамки, ќе имаат место во Европа. Се надевам дека ќе успееме повторно да стигнеме до место за Европа и се надевам дека пак ќе го спомнам тој законот, не можам да навлезам тука како што е, дека и доста приватници ќе се вклучат, ќе помогнат не само во првата екипа, него и во сите категории во клубот и ќе гледаме во Охрид европски купови, а европски ракомет веќе ќе гледаме пролетва. Да. Горан, имате настапувано и на европско и на светско првенство. Имате настапувано со Пепи Манасков, со Стефче Лушевски, не можам друг да се Зарков, со Зарков, Ходик, да, со Шандор Ходик. Лазаров беше прв пат земен за презентација во Египет. Значи тоа му е прв во 99-та година. Прв пат во Египет беше тој, да. На сите 5 светски
што ги има играно Македонија, има настапува на Лазаров. Али тогаш беше така, го носевме така да осети атмосфера. Да. Каков беше тогаш Пепи Манасков? Тогаш беше Пепи Манасков, што е сега Кирил Лазаров. Да. Да. Тој беше носител. Тотално носител, после него не е дојден таков бек. Сега ќе имаме исто таков проблем Лазаров кој ќе се откаже репрезентација. Јас мислам дека сега нешто селектор на Македонија Лино Червар нешто изјавува дека сега тој врши некоја промена на репрезентација, помладување. Јас сметам дека не е тоа така. Промена на оваа репрезентација која ги донесе најголемите успеси на македонскиот ракомет и промена и подмладување ќе се случи оној момент кога репрезентацијата ќе ја напушти Кирил Лазаров. Додека игра Кирил Лазаров како воџа на екипата, ние сме секогаш искусна и респектабилна репрезентација, конкурентна со сите во Европа. Меѓутоа ќе имаме огромен проблем кога Кирил Лазаров ќе се откаже од репрезентацијата, а тоа ќе биде забрзо. Значи ова воопшто не е некое помладување, овај настап на нашето светско првенство, него пак ќе речам помладување го сметам само кога Кирил Лазаров ќе прекине веќе да игра репрезентација. Напоменавте дека во 99-та година бевте во Египет. Како беше таму? Како си поминавте таму? И како играч и како некој што ја посетил земјата? Сигурно доста средена беше државата, значи тие Египет, Сирија, Тунис пред овие војни што се направи беа модерни држави, средени доста. Значи прекрасно чувство, прв пат видовме што зборот и в пустина, како е, бевме на припреми пред тоа и во Тунис. Сите мисливе дека сите само ние играме ракомет во Македонија, ама ракомет се игра секаде во светот. Значи и во Египет и во Тунис уште тогаш многу се вложуваше во ракометот, многу ракометни тренери од балканските простори беа присутни таму и гледате дека Египет, Тунис, веќе ние со Тунис не сме фаворити на ниедно првенство нити со Египет. Значи уште тогаш не бевме, а сега уште помалку сме фаворити. Нивните играчи играат најмногу во Франција, значи овие и многу се напред, имаат услови за работа и се вложува во ракометот секаде во Европа и надвор од Европа и во Африка. Нели имаше 2015 година првенството се одржа во Катар. Да. Значи А Катар имаше 7-8 натурализирани европјани. Да. Во овој список на македонската ракометна репрезентација, нели во тек е светското првенство во ракомет, имаме двајца ваши играчи, можам да наречам, кои јас сум сигурен дека го зазедува местото на Борко Ристовски во репрезентацијата, ќе се голмани. Што очекувате, какво е вашето мислење за овој потек на селекторот Лино Червар? Да се извостави министерот за одбрана, нели, а да се донесат Благојче и Колев кои беа дел од Охрид години. Благојче нели уште во Охрид. Па видите сега, реално по квалитети и по клубски успеси Борко Ристевски е реално најдобар по квалитет голман. Меѓутоа има некоја друга работа која тренерите ја гледаат и може да Червар за тоа одлучил, тука нема да наблегувам, тоа е негова работа. Последните настапи нашата репрезентација на првенствата во квалификациите, Борко за разлика од клубските настапи имаше многу слаб процент на одбрани. Значи имаше од 8 до 10 одбрани на надпревари и сигурно дека тоа е единствена причина по мене што не го зеде во репрезентација. А за квалитет, пак ќе речам, Борко е моментално најдобар голман наш македонски. Причината единствена која можам да оправдам е ова што го кажувам сега. А што се однесува до Колев и до Благојче Трајковски, кои беа дел од мојот тренажен процес, значи вистински професионалци, искусни, мислам дека нема да имаат трема и дека ќе ги бранат добро боите на Македонија. Каков е Благојче како голман? Јас бев сведок на неколку ваши надпревари. Благојче имаше многу интервенции, многу одбрани и така. Тоа е професионализмот од тренинг го пренасочува на надпревари, затоа е успешен. Значи, максимум се залага и покрај тоа што ние тренерите преферираме голманите помалце да трчат во тие физички припреми, скокови и работи, тој некогаш и пред многу наши играчи напред, значи се гледа неговата желба, работа, значи тотален професионалец, не испушта тренинг. Ево, тоа го донесе на 30 години да дебитира репрезентација на Македонија. Дојде од Струмица, мислам не беше ни на врата на репрезентација. Меѓутоа, ето, стигна, значи со работа може да се постигнете, тоа е еден пример за тоа и затоа стигна до самата репрезентација. Би го спомнал и Тасевски, кој беше долго време на поширокиот список за репрезентација. Меѓутоа, тренерот на Пелистер Каменица многу мала минутажа му даде во есенскиот период.
значи драстично му намали минутажата и заради тоа го изгуби детето и местото на поширокиот список за репрезентација. Се надевам дека Тасевски ќе покаже дека е квалитетен и дека ќе гледа на него на попролетниот дел инаку Каменица и повторно ќе се врати во репрезентацијата. Сте биле дел од репрезентацијата, малку можеме да направиме анализа какви се нашите противници. Пример, една Шпанија, сите знаеме што значи. Дали можеме да се носиме со Исланд, со Ангола, со Словенија, која во последниве години е многу во нагорна линија во ракометот? Какви се вашите очекувања? Пак ќе речам, ние имаме искусна прва постава. Од голмани, крила, значи тука се Мановсков и Гоце Георгиевски кои имаат за нив голем број европски, плюс од тука Ојлевски кој нон-стоп на нас преварувањата. Тука е Лазаров, тука е Митков, тука е Миркуловски кој го вративме, тука е Стојанче Стоилов, Марковски кој години игра репрезентација. Значи не гледам нешто огромно подмладување или сега ево ќе губиме од сите. Значи, јас се гледам на ова светско првенство, наша голема шанса, зошто? Ево, да речеме дека Шпанија е апсолутен фаворит во групата, пошто реално се најдобри услови, меѓутоа не гледам дека ќе не растурат и дека ќе бидат тотални асајдери. Ние сите шансата ја гледаме во Тунис и во Ангола, меѓутоа не би рекол тоа зошто. Ево еден Исланд оди на светско првенство без своите најдобри играчи. Ќе спомнам Палмарсон. Палмарсон за Исланд е исто како Лазаров за Македонија. Сега, ние да го додиме без Лазаров на светско, што би рекле? Дека ќе сме аутсайдери. Исланд не е само Палмарсон, него и уште 3-4 играчи од првата екипа не одат на светско првенство. Јас ја гледам најголемата шанса нашата екипа за успех со Исланд, уште сега го кажувам тоа. Мислам дека со Исланд имаме реални шанси да победиме. Словенците ниту биле, ниту се, ниту ќе бидат некогаш огромна велесила, ниту ќе бидат над нас. Има добар тренер и тоа е тоа. А другите играчи се просечни, кои може да се држиме нормално, плюс не настапуваат Зорман и Бомбач, двајца битни играчи, средни играчи, кои многу зависи играта, физиономијата на играта на Словенија. Значи, што кажувам? Кажувам дека имаме шанса со сите да се надигруваме и се надевам најмалу пласман во осми на финалето. Што ќе биде минимум успех оваа година за наша репрезентација. Така. Значи да разговаравме и за репрезентацијата, малку да се навратиме на клупскиот, пошто вие сте баш таму. Уште што ни треба за да избориме плейоф? Уште еден бод во последните 4 кола. Да, значи барем една нерешен. И то теоретски, може и да не ни треба. Може и да не ни треба. Да. Ваша порака, сакам да дајме една мала порака за младите. Значи, вие сте тренери во пионерскиот дел? Не, си имам помошник, Бабачев е таму. Така. Меѓутоа ги нагледувам и ево веќе на овие припреми повикав 7 играчи од кадетската екипа да се на припреми со првата екипа, значи да види осетат тренажниот процес и веќе ги вклучуваме играчите за сите што се интересираат дека не се грижи за младите. Ево ви кажувам дека премногу се грижи за младите, не само не се грижиме. 7 играчи од кадетската екипа. Таа е кадетска, ние и пола пионерска, значи имаме големи таленти во нашите школи, ги вклучувам во првата екипа во припремниот период и се надевам дека децата ќе задржат првото место во пионерската лига во пролетниот дел и ќе играат Final Four со Вардар, Металург, со школи кои имаат и низ цела Македонија, а ние со една школа само во Охрид ќе играме против нив Final Four. Да. Сакам уште малку да останеме кај младите, како што кажавте, вашиот син појави интерес за ракомет. Што го советувате него најмногу? Како да му започне еден тренинг, како да му започне еден работен ден? Значи ништо не го советував, тој само ме гледаше мене и идеше по мене и заврши во спортска сала. И тоа е тоа. Значи јас почнав со него со топка, со гумена топка пред зградата кај што живеевме. Тој ме натера да слеземе, да се додаваме, значи основните на 5 години го учев додаваме фаќање на негова иницијатива и ево сега го земам на припреми со првата екипа на 15 години. Меѓутоа, тоа не значи што ми е син дека ќе игра за РК Охрид и дека ќе биде прва постава, него само еден пример ќе кажам со мојот татко кога беше тренер во Пелистер Битола, во исто време бевме еден период од 6 месеци. Јас дори беше мојот татко во екипата прв тренер, јас првите 6 месеци воопшто не бев во состав.
Значи од септември до декември во ние на утакмица во тогашната Југословенска лига не бев во состав. Бев млад, 20 годишен, не бев во состав. Татко ми замина и пролетта почнав да играм. Сега ви кажам дека во спортот нема сосила туркање на деца, дали ти е син, роднина, значи спортот во публика идат 2000-3000 луѓе во Охрид кои го гледаат ракометот, кои разбираат ракомет. Може да разбират и повеќе од мене, пошто колку што имат, ако има 2000 публика во Охрид, 1500 се стручњаци кои секој момент знаат како треба да се игра. Меѓутоа нека уживаат, има долу луѓе кои ќе одлучат како што и мислам дека успешно водиме ракометот во Охрид. Значи не можеш ништо со сила. Ако не оди нешто, ќе има реакција од публика дека не е во ред, не е за тоа и тоа е тоа. Значи нека се тренира, не мора сите да сме врвни спортисти и врвни тренери. Значи тоа се раѓаат врвен спортист, врвен тренер се раѓа и ако успее, ако не успее, останува она за своето здравје, трчање и тренирање и трчање. Така имаме прекрасен Охрид канали, таму до Горица, прекрасни стази, така да Охрид е идеален за спорт. Горан, дали е пресудно кај еден спортист? Е пресуден талентот или можеби треба многу да работи? Дали е работата пресудна или талентот? Дали ако е талентиран не мора многу да посетува тренинзи, и ќе биде врвен спортист? Ова е многу тешко прашање би рекол и јас ќе кажам за мене ќе кажам општо со играчите што ги тренирам. Значи јас немав некој талент, имав талент да речеме 20-30%, со ова што го постигнав со многу работа, многу тренинг. И брат ми беше можда поголем талент, меѓутоа тој не сакаше тренира и никој па не заигра ракомет. Стигнав ето репрезентација на младинска на Југославија, на Македонија, европски, светски првенства, али со многу работа, со многу труд. И премногу талентиран играч, ако не живее спортски, ако не тренира, ако не се спрема, ништо нема да излезе од талентот и ќе остане така. Значи мора работа, премногу работа, одрекување од многу работи да се успее во спортот. Значи, и сепак, пак ќе речам, 70% е работата. Значи мора да се работи, да се живее за ракомет, да се живее за тоа, за успех да постигнеш. И тоа е крајната цел, бидејќи ако не работиш и колку терен да имаш, не ќе си физички спремен, некој помлад, поснажен, поспремен ќе те прегази на терен, ова е врвен спорт, професионален, се трча многу и да неспремен играч е подложен и на повреди, со тоа се руши цела кариера и тоа е тоа. Спремен играч нема повреди и напредува многу повеќе од со тренирање. Значи тренирате основно, меѓутоа многу битно е и кој е тренер и какво е тренирањето. Мора да се тренира стручно, бидејќи повредите излегуваат голем број од нестручно тренирање. Значи мора да се внимава. Децата ево ги носиме ние. Прво се стартува со тоа што сите деца мора да се прегледани на доктор. Значи не примаме во клубот дете кој не е прегледано на систематски преглед. Тоа е основно. И потоа тренерите во сите категории мора да водат сметка како работат со децата, што оптеретуваат, како оптеретуваат. Сега е многу полесно, има многу литература. Мора тренерите да се обучуваат. Добро е што почна овие семинари за тренери, школи за тренери, магистрирање, да не може секој да биде тренер. Бидејќи сепак здравјето на децата е најбитно. Горан, која е твојата тренерска желба? Може би имаш желба да водиш некој друг клуб покрај Охрид. Имаш уште време, млад си, се уште учиш, се уште ги завршуваш тие студии. Дали имаш некоја желба да водиш, да речеме, некој европски клуб? И кој би бил тој клуб? Прво, пак ќе повторам. Превстреген сум, тоа ми беше животна желба, а желба беше и на мојот покоен татко, Охрид, да го видам на ова ниво на ракомет во нашата држава. Значи да играме Суперлига, да сме конкурентни, да сме врвот на македонскиот ракомет. Охрид е препознатив за ракомет во Македонија, кој сака тоа не може да го порекне, тоа е факт. Тоа ми е желба за која сонував до ден денешен и ја остварив. Се натака е веќе повеќе од сон. Ова го учам, ќе го завршам, пошто тука се гледам дека го знам и не ми представува потешкоти јас тоа што одам да магистрирам и што одам на семинари и што учам некои работи, дали учам и тоа дали знам, али не е битно. Значи ќе го завршам, ќе имам таа диплома за секаде. Професионално, како што кажав, работам како директор технолог во АД Жито Леп и тука се гледам. Меѓутоа, ако испадне некоја добра финансиска понуда, секако би отишол во западните земји, би бил тренер, да постигнам и тоа во животот, како неостварена желба и тука пак ќе речам, презадоволен сум. Охрид, што го поставивме на здрави темели ракометот, дека за сите што се грижат за клубот, најбитно
Јутре да немаме воопшто финансии, да имаме само со судии, имаме кадети, младинци, пионери во Охрид кои ќе играат равноправно, можда не во Суперлига, ама ќе играат во прва лига. Тоа го немаше во Охрид можда 30-40 години, сега го има. Тоа е најбитно за мене и за сите што работеја во клубот. Горан, ти благодарам што ја прифати мојата покана да бидеш дел од емисијата Спортисимо. За крај, многу кажавме, ако сакате уште нешто да дополните, можете и да ја превршуваме овие 30 на минути, мислам, ќе му се допаднат на публиката, така да... Сакам да се вратат времињата кога бев дете, кога од Сабајле одевме на градскиот полијум, гледавме еден емо, па Отек жените играа ракомет, па после Пладне одевме Грашница да гледаме фудбал. Ево гледам дека почна да се вложи во кошарката во Охрид. Сакам граѓаните до Охрид да имат еден исполнет спортски викенд секоја недела и да уживаат, да се опуштат негативната енергија која собрале на работно место или дома, да испуштат на надприрод. Нека викат и по мене, не е проблем. Прифаќам. Тоа ми е единствена желба и гледам дека полека тоа се остварува, се вложува во кошарка, се вложува во ракомет, се надевам се со законот дека се вложува и во фудбал. Охрид заслужува, има идеални услови за спортување, спортска хала, спортски терени, хотели и се надевам не само охридските екипи, голем број на екипи и сега доаѓаат, на уште поголем ќе привлечиме на припреми, нека имат и хотелеричар. Ти благодарам уште еднаш. Почитувани, ова беше четвртото издание од емисијата Спортисимо. Мојот гостин, врвен тренер за мене и врвен ракометар, ми го исполна овие 30 минути позитивно, со позитивна енергија и со позитивна енергија пренесена према публиката на Охрид. Ви благодариме уште еднаш што бевте дел од оваа емисија. Ако ви се допаднавме, гледајте ни следната недела на исто време, во исто место, со различен гостин. Довидување.